Околу 600 ученици од средни училишта од земјава учествуваат на традиционалната гимназијада која годинава се одржува во Струмица. Денеска и утре на повеќе спортски терени и сали се натпреваруваат во фудбал, кошарка, ракомет, одбојка, футсал, како во машка, така и во женска конкуренција, за да покажат дека нивната средношколска екипа е најдобра во Македонија. Иако имавме пандемиска криза, сега еве се отвараме, повторно се враќаме во оние редовни активности и оваа гимназијада овде во Струмица што се случува навистина е нешто многу, многу позитивно, примарно за младиве генерации, преку спортот што овде цела Македонија е дојдена и, како да кажам, сепак задоволство е што спортов сите не интегрира и дава една позитивна, оптимистичка надеж дека навистина ние сме нешто што правиме општо добро. Годинашнава манифестација е под покровителство на Агенцијата за млади и спорт. Директорот Наумче Мојсовски на спортските надежи од земјава им посака успех. Според него, училишниот спорт е еден од филтрите за професионално насочување на младите кон одредена спортска дисциплина. Дефинитивно, јас како прв човек на агенцијата и самата држава го поддржува овој спорт, овој масовен спорт. Тука сум изникнал баш од овие клупи, од овие школи, гимназијади кои сум ги поминал низ цела наша држава, низ цела Македонија и секако тука ќе излезат доста спортисти. Ние како куќа на спортот во нашата држава сакаме ова да се омасови и да биде едно огромно нешто кое ќе ги вратиме децата кај што им е местото. Тоа се спортските игралишта и спортските терени. Доста е со телефоните во раце, искривување и се останато. Присутните учесници на гимназијадата ги поздрави Елена Магеровска Паликарова, член на Советот на Општина Струмица. Таа им посочи на младите да спортуваат, другаруваат и да понесат убави спомени од градот под царевите кули. Но најважно од се е сите ваши натпревари да поминат во фер плеј и спортски дух. Се надевам дека сите ќе понесете убави спомени од нашата Струмица, кои долго ќе ги паметите, а целата спортска јавност очекува меѓу вас да се наоѓаат идните спортски гордости, кои утре задутре успешно ќе ги бранат боите на македонскиот спорт. Ова е четврти пат како Струмица е домаќин на завршната манифестација на најдобрите средношколски екипи од земјава во фудбал, кошарка, ракомет, одбојка и футсал.